Sláva na Gospod Jesus Christus. Kako ste ubavi. Kako ste osveženi. Kako počnete da zračite sa Božjata ljubav i svetlina. Slava na Boga. Znajte li deka Bog je naš tvorec. Obezbedi spasenje preko njegovio sin, koji što je naš Gospod i spasitel. Gospod ne povikuva vo osvetuvanje i to ga vozmoži preko tretata ličnost od svetota trojstva, to je svetio duh. No ima ušte nešto. Što može bi neko od vas go osoznale, može bi neko od vas ne go osoznale. Bog je naš prijatelj. Bog je naš prijatelj. Можеш ли да кажеш, Бог е мой приятел? А сега, можеш ли да поверуваш во Той и да кажеш, Бог ми е приятел? Кой ти е най-добър приятел? Алелуя! Во Йован 15 глава, 14 и 15 стих, читаме, Вие сте ми приятели, рече Исус, ако го вършите оно, што јас го заповедам. Не ве наречувам веќе слуги, зашто слугата не знае што прави неговиот господар, а вас ве нареков пријатели, зашто ви соопшти все што чув од мојот татко. Амин. Значи, Бог ни е пријател и ние сме негови пријатели, кога? Ако ние сме послушни, вршејќи го сето она кое што Исус ни го заповедува да го извршиме. Исус не нарекува пријатели, бидејќи ни соопштува се што слуша од Отецот Небесен. И ние веќе знаеме дека треба да градиме личен однос со Бога. Ако јас знам дека Господ Исус Христос е мојот пријател и ме повикал да сум пријател, тогаш јас треба да се однесувам пријателски со Него и да градам однос пријателски. Тоа значи да комуницирам, а не да го игнорирам. Да бидеме реални. Не имаме пријатели кои што околу нас не обкружуваат. Некој се слушате почесто, некој почесто се слушате со некој, на некое време се слушате, нели? Но сепак одржувате некоја релација. Како тоа? Кај си пријателе? Кога се видовме? 2003. Дали разбирате? Пријателите, што се? Пријателите имаат релација, близкост и си споделуваат. Меѓутоа, кога Бог ти е пријател, тоа значи дека нема друга конкуренција. Дали разбирате? Ова е многу важно да го сватите, меѓутоа и да го примените, затоа што ние сме повикани да бидеме деца Божји и Бог е во нас. Нашиот однос со Бог е возобновен преку Исуса, но штом сум посинет и веќе сум дете Божјо, тоа значи дека јас имам релација со Бог, однос кој што треба да го градам, бидејќи од страната на Бог се е обезбедено за јас да влегувам во Неговото присуство и да останувам во Него. Да го прочитаме наредниот стих, кој што го читаме во Ефесијани 1 глава 13. Вели, и вие сте сега Божји народ. Ја слушнавте вистината, радосната вест за тоа како можете да се спасите и поверувавте во неја. Бог ве посвои, ставајќи го врз вас својот печат со тоа што ви го даде Светиот Дух, толку му онака како што ни беше ветено. Значи, штом поверувавме во Исус, станавме Божји народ, сме спасени и посинети од Бога, но и запечатени. Имаме печат. Кој е тој печат? Светиот Дух. Ние сме запечатени со Светиот Дух за денот на избавувањето. Светиот Дух ни дава увереност дека ние навистина сме Божји деца. Тоа ќе го откриеме во Римјани 8 глава 14 до 16 стих, каде што читаме само тие што се раководат според Божјиот Дух, Светиот Дух, само тие се Божји деца. Впрочем, Духот што го примивте, не ве претвора одново во робови, па и понатаму да се плашите од Бог. Напротив, тој Дух ве посвои и сега сте Божји деца и на Бог можете да му се обраќате со Аба, што значи Татко. Самиот Божји Дух, заедно со нашиот Дух, не уверува дека ние на вистина сме Божји деца. Амин. Значи, Светиот Дух комуницира со нашиот Дух, со мојот Дух, и ми дава увереност дека јас сум Божјо дете, што ми ја дава привилегијата, Творецот на се, да го наречам Аба, или Татко мој. Многу луѓе тврдат дека веруваат во Бога, дека го познаваат, но немаат жива релација, немаат
воспоставен однос со Бога. Зошто? Затоа што не го отвориле своето срце, не го познаваат и најчесто тврдат дека постои некоја виша сила, но немаат нешто повеќе од тоа. Ова укажува дека луѓето не знаат кој е Бог. Не знаат дека се скапо платени преку Христос, кој што е совршената жртва, дека преку него сме посинети, направени Божји деца. Не знаат. А што не знаат, тоа значи дека овие луѓе не знаат да го користат авторитетот и власта што ни е даден во името на Господ Исус Христос. Овие луѓе ретко одат во црква, се молат махинално или само кога имаат одредена потреба, дури и не знаат да се молат. Тие се лесна мета за ѓаволот. Кога јас го познавам Христос и сум овластен од Него, во името Негово, да освојувам, да победувам, како рече Исус? Затоа ви давам власт да газите на змии, скорпи и на секоја непријателска сила и ништо нема да ви напакости. Повикот е јас да победувам со Христос, кој што Христос победи. Неговата победа да ја живеам. Животот што Бог ми го дава од кога сум поверувал во Него е живот во победата која што Исус ја извојува за секој еден од нас. Ѓаволот нема право да не малтретира ниту ментално, ниту емотивно, ниту физички или органски. Ѓаволот нема право, но ако јас знам да ја користам власта и авторитетот во името на Господ Исус Христос, ќе објавам Божијата вистина, дека крвта на Исус е скапоцена и се пролеа за мене, дека јас сум Божјо дете и дека Бог е мојот најдобар пријател. Единството со Бог е необходно за секој еден од нас. Да сме во единство со Бог, значи целосно да се предадеме на Него, градејќи релација на целосна отвореност, на целосна искреност, на целосна препуштеност со Бог. Многу пати тој однос го правиме со пријателите од светот или со некој од родителите во рете. Меѓутоа, луѓето ќе сгрешат, се несовршени. Не секој се носи, нели, со тоа што ти му го кажуваш. Ако ние имаме единство со Бог, тоа треба прво да го споделиме со Бога. А потоа Бог ќе ни покаже со кого да споделам. Знаете, оваа потреба за да имаме единство со Бог ја има секој човек. Адам беше создаден за Бог да ја излева својата љубов во заедништво со некого. Адам ја имаше можноста да зборува со Бог, да комуницира. Но заради гревот што го направи, тој однос прекина. Адам го имаше копнежот за да љуби и да биде возлюбен од како беше изнесен надвор од Едемската градина. Тој копнеш да се биде љубен и да се биде возлюбен, го има секој човек, целото човештво, како што е пренесен гревот, така е пренесен и копнежот за да бидеме љубени, да љубиме и да бидеме возлюбени. Преку Христос знаеме дека целото човештво се измири со Бог и дека се возобнови односот помеѓу Бог, релацијата на заедништво. Потребата да даваме љубов. Потребата да даваме љубов и да бидеме возлюбени од Бога се овозможи преку Христос. Ако Бог нешто бара од нас, тоа не е да бидеме жртви, не во смисла жртва некако што света жртва, него не бара да живееме мрченички, туку Бог бара од нас да му дозволиме да не љуби и да не опсипе со неговата љубов. Неговата љубов е безусловна. Дали разбирате? Но ние, ако го љубиме, ќе останеме благодарни и послушни со копнежот за уште повеќе да се излева таа љубов. Но ако не ја цениме таа љубов, ќе сгрешиме, ќе направиме грев. Не може љубовта кон гревот да ја имаме во нашето срце и да тврдиме дека го љубиме Исус. Моето прашање, дали го љубите Бог? Дали го љубите Бог повеќе отколку што ги љубите цигарите и алкохолот?
Тоа значи дека не треба да пиете и пушите. Во ред? Така заклучив. Дали ви го љубите Бог повеќе од лагата? Од крадењето? Од зборувањето? Парите? Славата? Слава на Бога. Потребно е да градиме лична релација со Бог. Релација која што е овозможена преку неговата љубов. Кога имаме релација со Бог, имаме интимност. Кога зборувам за интимност, зборувам за духовна релација која што е меѓу нашиот дух и Божиот дух. Во Евреите 11 глава, во 6 стих читаме: а без вера не е можно да му се угоди. Зашто кој му пристапува на Бога, треба да верува дека има Бог и дека ги наградува оние кои го бараат. Бог сака да има лична релација, лична врска со секој еден од нас. Ако ние ја немаме таа релација со Бога, тогаш ќе изгубиме Божијата причина за која што сме истворени. Божијата љубов е излеана во нашите срца преку Светиот Дух. И кога нашиот дух комуницира со Светиот Дух, ние имаме единство со Бога. Во 1 Коринтијани 6 глава 17 стих пишано е: а кој се соединува со Бог, еден дух е со него. Амин. Луѓето копнеат да бидат возлюбени, да даваат љубов, затоа се насочени кон работата, децата, партнерот и се што ги обкружува. Но таа љубов не е совршена како што е совршена Божијата безусловна љубов. Совршената љубов е заснована на врска во која што имаме 100% доверба. Значи, целосна препуштаност. Тоа е нешто кое што човек може да го довери само на Бог и на никој друг. Затоа што само Бог е совршен, само Бог не изневерува. Секој друг, знаете од искуството, дека сгрешил и дека му било понекогаш и терет да носи тајни. Тоа не значи да немаме блиски релации помеѓу себе, да не си споделуваме за слабостите, да се молиме еден за друг. Но тоа значи дека најпрво со Бог имам интимност и релација и доверба, а потоа со браќата и сестрите по вера во Христос. Ако човек не верува дека Бог има решение за секој еден проблем или потреба, тогаш човекот и не дозволува Бог да води во неговиот живот. Односно, ако јас не верувам дека Бог има решение за оваа конференција како да се реализира, тогаш јас ќе си се водам по својот ум, според својот прецизиран план. Дали разбирате? Ако јас не верувам дека Бог може бизнисот да го води добро, тогаш ќе направам превише напори. Многу повеќе труд ќе поставам во проектот, бизнисот или каде и да е, со цел, нели, да тргне работата напред. Драги мои, не велам да не сме вредни да не работиме, но треба да знаете, ако му се покориме на Бога и е наш најдобар пријател, тоа значи дека неговата љубов го чисти патот пред нас. Ги трга сите препреки. Бог е тој што осмислува и обезбедува. Бог е тој кој што ни го дава најдоброто. Тоа не значи дека нема предизвици и проблеми. Но, ако имаме единство со Бога, Бог ќе не подготви. Бог ќе не припреми. Бог ќе не изгради, за да се соочиме храбро и смело во името на Господ Исус Христос со секој предизвик. А кога ние ќе настапиме уверено дека кога Бог е со мене, нема ништо против мене, тогаш проблемите завршуваат. Во 1 Јованово, 4 глава, 16-17 стих, еден од моите многу омилени стихови, вели: и ние запознавме и веруваме во љубовта која Бог ја има кон нас. Бог е љубов, и кој останува во љубовта, останува во Бога, и Бог останува во него. Љубовта во нас дојде до совршенство во тоа, ние да имаме смелост во судниот ден, зашто каков е тој, такви сме и ние во светов. Амин. Каков е тој? Бог е љубов. Каков е тој, такви сме и ние во светот. Ако Бог е љубов, тогаш какви сме ние во светот? Молам?
љубов. Личната релација со Бога се изразува со копнеш за Бога. Време кое што го поминувам со Бога, во разговор со Бога. Молитвата во интимниот однос со Бога не е монолог, туку е диалог, односно разговор во кој што низ молитвата му споделувам на Бога тоа што ми е на срце. А потоа очекувам Бог да ми одговори. Бог му зборуваше на Адам во Едемската градина. Тогаш, зошто не зборува на нас, на вас? Сте го слушнали ли Божиот глас? Некој да, некој не. Зошто не ви зборува? Затоа што е можно да не може да дојде Господ до ред од вашите молитви. Ако постојано се молите и зборувате долги, долги реферати, то не се остава простор кога Бог да ти проговори. Дали разбирате? Знам дека е смешно. Молитвата не е формула од почеток од А до Ш да ја кажеш и толку. Молитвата е жив разговор со Бог, во кој што ти таа формалност не ја градиш постојано, вака да биде така да биде. Значи, Бог знае се. Кога се молиш, разговараш со Бог. Кога јас се молам, се молам на јазици, на непознати јазици, во духот. Се молам потоа на македонски. Потоа пак се молам на јазици и потоа стивнувам, се смирувам и чекам. И чекам. Овие денови Бог ми зборуваш. Многу изобилно. Затоа што одлучив дека светот околу мене е прегласен. Увидов дека е прегласен. Толку гласен, што ствара немир. Ствара немир во срцето и во мислите. И се повлеков. Тоа повлекување, значи, да си овозможам време поминато со Бога. И кога се молев и се препуштив, Бог рече, ја секогаш сум со тебе и ќе останам до тебе. Може би вие сте го прочитале тоа или сте го осознале, нели, од Библијата. Но кога ќе го слушнеш Бог дека ти го зборува тоа во срцето, чувството на сигурност, на заштита, чувството дека Бог, кој што е семоќен, е твој татко и твој најдобар пријател и тој е со тебе, е нешто што не може да се спореди со ништо. И јас ви го посакувам секој еден од вас да го изградите вашиот однос со Бога. Исус ни даде заповеди да го љубиме Бога со сето срце, душа, сиот разум и сила и да го љубиме ближниот како себе си. Тоа, како што реков, се заповеди на љубов. Но како? Како ќе го љубам Бог и ќе ги љубам останатите ако јас не се љубам себе си? Тоа не значи да сум егоцентричен и да мислам само на своите потреби, да се ги задоволувам и со тоа да мислам дека се љубам. Не. Ако јас си дозволам да не црпам од Исус, кој што е животодавна вода, ако јас си дозволам да сум жеден за неговата љубов и да не го исполнам срцето со неговото присуство, тогаш од што ќе ги љубам јас другите? Со што, со каква љубов би ги го љубил ближниот како себе си? Исус ми ја дава неговата љубов. Со неговата љубов можам да ги исполнам овие заповеди. Со неговата љубов јас можам да победувам и освојувам. Таа љубов ми овозможува да имам силно пријателство со Бога. Бог сака да сме носители на неговата љубов и да го остваруваме неговиот совршен план за човештвото. Потребно ни е да го слушаме што ни укажува. За да го слушам Бог што ми кажува, јас треба да го познавам, да имам блискост со Бога. Треба да имам единство со Бога. Ако јас слушам гласови, тие гласови може да бидат и од демони, може да бидат и мисли од луѓето околу мене, може да биде и од хаотичниот свет што ме обкружува, може да биде глас од мојот ум и да си замислувам дека Бог ми зборува. Затоа е важно да осознаеме
Дека Бог не повикува во диалог. Бог сака да имаме пријателство во кое што ќе се молиме, ќе разговараме со Него, но тој ќе ни одговори. Наше е да го подесиме нашето срце за Бога. Ако моето срце тупти за Исус и знам дека Исус управува со мене, и знам кој е Исус и што направи за мене, тогаш со тој став ја знам, јас сум воден и знам дали тој што ми зборува е вистинскиот извор или не. Дали разбирате? Ако јас не го познавам Исус, кој што е живото Слово што се отелотвори на земјата, ако јас не го примам Словото, не читам Библија, како ќе знам кои се Божите мисли, Божите зборови, кој е Божиот план, како ќе знам да препознавам дали гласот што го слушаме од Бога или не? Не можам. Критериумот за спознавање на добро и лошо е именно Божиото Слово. Кога јас го читам Божиото Слово, учам како Бог размислува и се синхронизирам. Се усогласувам со Неговата волја и земам учество во извршување на Неговата волја. Кога јас тоа го абсорбирам во мене и тоа живе во моето срце, јас тоа го говорам. Како го говорам, тоа влија и врз мојот разум и врз се што ме обкружува. Божјото Слово е живо. Остро. Како нож со, како меш со две оштрици. Така да Божјото Слово, кога го примам, ми дава откровение, ми дава да видам она што предходно не сум го осознавал, да доживеам рема, која што целосно ме оживува и ми дава нов мотив и волја за овој ден да ми биде посебен, исполнет со Божјата љубов и во пријателство со Господ. Потребно е да сакате Бог да ви зборува. Дали сакате Бог да ви зборува? Дали сакате да го слушате? Знаете, Бог не зборува, може да зборува и со грмотевици, но зборува во нашето срце. Вие сте го примиле, Исус. Има, постојат бариери кои што не ни овозможува да го слушаме Божиот глас. Ќе ги споделам тоа се неколку. Првата бариера е комфортната зона во гревот. Каква е таа комфортна зона во гревот? Човекот што е во оваа зона вели, таков сум јас, пушам, пијам, изневерувам. И ако треба поинаку да биде, Бог нека ме смени. Овој став е одлика на непокајание, непокорност и недоверба кон Бог. Кога имаме ваков став на нашето срце, кога сме во комфортната зона на гревот и чекам Бог нешто да направи, а јас уживам во комфортната зона на гревот, зарем би го слушнал Божиот глас. Втората бариера, која што е бариера за да не го слушнам Божиот глас, се погрешните приоритети. Тие може да бидат пишување книга за Бог. Тие може да бидат посета на болни лица, на кои што им сведочам за Исус и за кој што се молам. Но, ако Бог не е приоритет, тогаш дури и да вршам служба за Бог, е погрешен приоритет. Дали разбирате? Дури и да работам за Бог, тоа не е замена за единството со Бог кое што треба да го градам во лична релација со разговор. Третата бариера е немање време. Многу пати не можеме да го слушнеме Божиот глас заради немање време. Дали имате време? Немање време е фактор во кој што ние самите одлучуваме да не одвоиме време за Бога. Тоа време што го имаме на располагање го користиме за децата, партнерот, работата, извештаите, завршни сметки и така натаму.
Бог не забранува, Бог не го забранува моментот да, да имаме време со своите деца и семејство. Но семејството, работата, децата, партнерот, сето тоа е благослов од Бога, дар од Бога. Не смеа тие дарови од Бога да бидат предмети на обожување, односно да станат идоли во нашиот живот, со нив да поминеме повеќе време отколку со Бог. Тоа не смее да биде, зашто така го предизвикуваме Бог кој што е љубоморен. Бог рече, немој да имаш други богови освен мене. И ти си свесен дека не се кланяш на Клеопатра или на Зевс или на не знам кој. Но такви идоли може да се твојата работа, твоето дете, оние што ги сакаш. Нели е Бог прв? Нели од Бог се доаѓа? Затоа, времето поминато со Бог е приоритет. И тоа е во наша контрола и наш избор. Немањето на време често пати го блокира и стврднува нашето срце, за да не можеме да го слушнеме Божиот глас. Кога имам време со Бога, тоа не значи да зборувам со Бога и да го имам тоа време со Бога, тоа не значи да одам во црква. Тоа не значи да го читам христијанска книга. Тоа не е време поминато со Бог. Тоа е време во кое што се екипираш или надградуваш. Одењето во црква ти е екипирање, регрутен центар. Се екипираш. Учењето или читањето на христијански книги те образува, те едуцира, те подготвува. Но времето со Бог е интимен однос кој што ти го градиш. Четвртата бариера која што прави блокада за да не го слушнеме Божиот глас е егоцентричност. Тоа е бариера која што не прави тврди. Зошто? Затоа што полето на нашиот интерес е како да се средиме во животот. За некого тоа е како да се вработам, за друг е како да се омажам, за трете како да се оженам, за друг е како да имам деца, за друг е како да имам пари, за друг е како да станам славен и така натаму и така натаму. Ако јас не сум заинтересиран за Бог, и ако во полето на мојот интерес не е Бог, и како да обштувам со Него, тогаш и нема да го слушнам Божиот глас, нели? Кога го примаме Христос, ние стануваме богоцентрични, а не егоцентрични. Но навиките што ги имаме од стариот човек, понекогаш си сакаме одново да си ги манифестираме. Денес учиме дека треба да бидеме покорни на Бог и да правиме некако што ние мислиме дека треба или нашето тело сака, туку како што Бог ни покажува. Затоа е важно да му се доверуваме на Бог, да имаме време за Бог, да живееме во принципот на покорност кон Него, а не во принципот на бунтовништво, кој што е принцип на ѓаволот. Ѓаволот е тој кој што ти го купира времето, кој што те прави да си расеан, заборавен, каде што поважно ти е се останато, а не времето поминато со Исус. Како што спомнавме, Божиот дух зборува со нашиот дух и тогаш чувствуваме единство со Него. Единство со Бога. Бог ни зборува преку Светиот Дух и тоа некогаш може да биде пропратено преку видение или преку некое друго надприродно искуство. Бидејќи знаете дека Бог е Бог на знаци и чуда. И се разбира дека христијанството не е стерилност, духовна стерилност, туку напротив. Тоа е димензија каде што чудата ги излева Бог и сака да не ги покаже, да не ги излее. А ние, за да влеземе во таа димензија, потребно е да зачекориме со вера во Бога. Амин? Што е потребно за да градиме единство со Бога? Дали забележувате дека луѓето станаа зависни од мобилните телефони? Дали забележувате дека луѓето станаа зависни од телевизија? Дека луѓето станаа зависни од се некој да има до нив?
Знаете ли дека луѓето се плашат од тишината? Се плашат да останат сами. Знаете ли зошто? Затоа што токму тогаш Бог зборува. Кога Бог зборува преку Светиот Дух, тој ни го разоткрива и гревот. Тој ни покажува каде сме сгрешиле. Тој не коригира. И ние треба да откликнеме на тоа. Многу луѓе свесно ги затнуваат своите уши. Кога Бог им зборува, тие упорно одат по своето. И така нивната совест отапува. Нивното срце закоравува, се стврднува. И стануваат несовестни луѓе со камени срца. Кој ќе го скрши тој камен? Божјата љубов, која што ја примивме преку Исус и која што ние ја излеваме до овие луѓе со камени срце. Дали има човек во вашето обкружување што има камено срце според вас? Сум сигурен. Сум сигурен дека има такви луѓе кои што се само влюбени, кои што се суетни и себични. Знаете ли дека некогаш не може да ве смислат? Но знаете ли дека токму тоа е супер можност да видите колку сте вие во позиција да излевате од Исусовата љубов? Не пробувајте. Бидете упорни. Упорни за тие слоеви скаменети врз тоа срце да распукаат. И тоа срце да ја прими Божјата љубов. Преку вас, кои што сте садови и инструменти на Бога. Бог управува со се. Бог е вечен. Клучот за нашиот духовен развој, за нашиот плодоносен живот, за нашата целосна трансформација и преобразба, дали сакате да го слушнете? Да го кажам или да не го кажам? Клучот за вашиот одличен духовен развој, за да имате плодоносен живот во Бога, за да бидете целосно преобразени, трансформирани, е... Дали сакате да го слушнете сите? Дали се слушаме сите? Клучот за вашиот совршен духовен развој, за вашиот плодоносен живот и наша целосна трансформација и преобразба, е времето поминато со Бог. Алелуја! Слава на Бога! Во 2 Коринтијани 3 глава, 17 и 18 стих, читаме: зашто Господ е дух, а каде е Господовиот дух, таму е слободата. А ние сите со откриено лице и одразуваме Господовата слава и се преобразуваме во ист лик од слава во слава, како што го прави тоа Господовиот дух. Амин. Слава на Бога. Драги мои, за да поверуваме во Исус, тоа е Божји дар и тоа е по Божје промисла. Господ ги допира неспасените преку својот Свети Дух и преку вас, преку новородените христијани. Значи, да се спасат луѓето, да се спасат души за Христос, тоа е возможно преку Божја интервенција, преку Светиот Дух, кој што сведочи во срцето на човекот, кој што го повикува да се покори на Христос, како што тоа беше во мојот живот, со мене. И другиот начин е кога ние ја шириме пораката, радосната вест за Царството Божјо. Дали го разбирате ова? Во мојот случај, Светиот Дух, кој што јас не го познавав, ме повика да му се покорам на Бог и Бог ми се објави. Јас го видов Господ Исус Христос. Не заслужив за да го видам, дури не ни барав, но по Негова милост
ми се објави. Јас барав спасение за мене. Во тој период чувствував агонија во мојата душа. И барав, Господе, спаси ме. Господе, дај ми лек, дај ми начин да излезам од ова страшна состојба која што ме измачуваше и во телото, и во душата, и во срцето. И Бог тогаш ми се објави преку Светиот Дух. И јас примив сведоштво дека Исус Христос е Господ, дека е единствен Спасител и дека само преку Него имаме спасение, верувајќи во Него и во тоа што Той го изврши. Јас зборував со Исус и ви го кажувам не како идеја или како визуализација или како површна визија. Тоа беше живо искуство, односно средба со Него. Во присуството на Бог јас треперев во љубов и во солзи. Но пред да го видам Исус жив, како ми зборува, стоев пред Неговиот крст и го гледав Неговото тело распнат на крстот. Го видов мигот кога римскиот војник со копје ги прободе Неговите ребра и потекоа од ребрата Негови вода и крв. Јас ја видов таа крв како потече врз мене и ме покри и плаче. А потоа имав средба со Исус. Всушност, Бог прво ме покри, ме изми, а потоа ме подготви, нели? А потоа ме сретна со Него и ми објави и кажа: ти ќе потикнуваш верата кај луѓето, а таа ќе биде мост преку кој јас ќе дојдам во нивниот живот и во нивното срце. Ти ќе зборуваш за доаѓањето на Царството Божје. Кој сум јас, Господе? Јас ли, Господе, кој сум јас? Ти тоа ќе го правиш. Заслужував? Не. Читав Библија? Не. Знаев нешто? Ништо. Знаев што е Божја воља? Никако. А имав представа за себе си дека сум духовен, зашто работев со чакри, медитации, енергии, биоенергии и слично. И каде ме доведе тоа? До страдање, до гушење, до собствениот затвор, на умирање. Бог ја подаде Неговата рака кон мене, како што подаде рака кон Петар и го извлече од водата кога Петар се обиде, нели, да оди по вода, па се посомнева и пропадна. Така и јас. Но зошто ви го споделувам? Јас имав пари предходно, имав емисии, имав клиенти, доаѓа луѓето за да им кажувам за иднината, доаѓа за сеанса со биоенергија. Доаѓа луѓето бараа чаре, лек. И јас мислев дека се знам. Мислев дека широко е да се сака љубовта е најважна. Да. Но ако не го познаваш Бог, која љубов ќе ја даваш? Само суета и само заблудување. Тоа го пожнеав. Но кога можеше мене Бог да ме спаси, да ме извлече од царството на ѓаволот и да ме пресели во Неговото царство, јас верувам дека тоа е можно со секој еден од нас. Многу ме сакаа во минатото. Во друштвото бев најзабавниот. Знаете колку е забавно да си гатач? На крајот се ти е мрско. Се смееш како кловен, како забавувач, кој што сака да им се допадне на луѓето. Се радуваш кога има аплауз, а во срцето пустина. Копнеш да се исплачеш и пак е суво. Но Бог дојде и ме напои со Него, бидејќи тој е животодавната вода. Исус. Неговото име е над секое име. И секој што ќе го повика Исус Христос. Секој што ќе го повика Неговото име, ќе биде спасен. Слава е Негова. Амин.
Слава на Господ Исус Христос!